Кавадрац е убав град. Има убави луѓе, убаво населен. Тоа го знаеме сите заедно. Чиро Крстев како местен комитет, заедно со своите мала, дали е Бршунецко мала, дали е Калница, дали се другите мала, сите мала си имаат свој приказни за себе, си имаат свој народ кој ше е доселен тука и си имаат свои емоции и чувства од предходниците кои што ги создаделе. Сакам да ве уверам во нешто, да ви кажам дека денеска низ Чиро Крстев малку прочетавме, меѓутоа мислам дека не е доволно и дека треба повеќе да видиме. Од она што го видов како местен комитет или како урбана заедница, за жал, јас воопшто не сум задоволен од тоа што можам да го видам на терен. Значи, се што е почнато да се граде е добро. Меѓутоа тоа што не се одржава и не функционира како што треба, треба да го ставиме во еден добар ред, за да може вие да имате една добра гледка, еден добар смисол за живот и една добра средина кај што живеете. Јас како еден градоначалник имам повеќе проекти, меѓу кои што еден проект денеска ќе ви го образложам од општинско значење. Од она што го гледам на терен, гледам дека општината не функционира на терен. Односно, изградбата на улици, тротоари и на КЕОТ се однесува на она што значи проект. Имаме еден проект кој што по нашето доаѓање ќе го имплементираме, тоа е проектот Моја општина. Значи, за секоја местна заедница, ако е поголема, ќе бидат поделени на две, ќе има општина. Општинарот ќе има за задача секој дневно од 9 до 3 садот да биде излезен на терен. Значи, облечен во општинска униформа, облечен со аблем на општината и тој ќе биде меѓу граѓаните. Неговата функција како општинар на терен ќе биде да ги сослуша граѓаните, да ги согледа сите проблеми, се што е под локална власт, односно под локална самоуправа, има ингеренции да ги пренесе кај неговиот раководител. Ги пренесува истиот ден, раководителот наредниот ден презима мерки во јавните предпријатија кај што треба тоа да се реши. Поготово, сега тука видовме дека имаме еден дол кој што при секои поројни дождови, при секој поголем дожд ви прави проблеми. Тоа е минерна работа која што може да се реши преку ноќ. Само треба да има слух и разбор од општината.